Почитувани, две години локална власт на Социјалдемократскиот сојуз во Карвинци. Две години неработење, пустош и негрижа на градоначалникот Јордан Насев. Општина Карвинци се наоѓа на дното во Република Македонија. Пред две години ветувавте живот и напредок, но донесовте непотизам, партизација и живот, но само за најблиските. За две години имате катастрофална реализација на едвај 3,7% од вашата програма, а немате ниту еден капитален проект. Ветивте нова училишна зграда во село Таринци, реконструкција на пристапна улица и изградба на мост на Козјачка река во населено место Карвинци. Ветувавте изградба на брана на Козјачка река. Ветивте почиста вода за пиење во Радање, Таринци и целиот Плачковички регион, но ништо од сето тоа. Го заборавивте Крупиште, Долни Балван, ветувавте велосипедски и пешачки патеки од Балван до Карвинци. За две години имате ставено дури 350 метри асфалт. Со оваа динамика до крајот на мандатот ќе немате ниту 1 километар асфалт. За најмладите ветувавте изградба на спортски терени, игралишта во секое село. Но сликата е многу трагична и постоечките не можете да ги одржувате. Земјоделците и сточарите се најголемите жртви на вашето владеење. Во општина во која има повеќе реки, земјоделието е на работ на егзистенција. Неспособноста да ги менаџирате природните ресурси за потребите на граѓаните не водат до пропаст. Но затоа овие две години блескате на неколку полиња. Во приватните и фамилиарни бизниси, аферите и скандалите, непотизмот и партиските вработувања и на крај, господа од власта, на прав пат сте кон заминување во долга опозиција.